еден правен абсурд. Правен абсурд, кога се решава дека една пресуда е исполната без практично да е примената. На нашата дни имахме регистрация, која што беше отземена. Отземането на регистрацията беше осудена от съда в Страсбург, како прекршок на Европската конвенция за правата на човекот. И сега, без да не биде вратена регистрацията, без да добиеме нова, Комитетот на министрите решава дека пресудата е исполната. Ето, таа одлука не само што е абсурдна правно, таа е во противречност со предходните ставови на истиот комитет, дека за да се исполни пресудата, значи да се обнови нарушената правда. Тоа е во противречност и со ставовите на други тела во Советот на Европа, какви што се парламентарната асамблеја и Комитетот за човекови права Хамерберг. Практично излегува дека Бугарија се извлече со тие 6000 евра што ги плати. Па практично направи така што и Бугарија конкретно, меѓутоа тоа е порака до сите земји, можат веќе да го игнорират колку што си сакат, судот за човекови права во Страсбург. Само плакајќи минималните суми кои што судот ги пресудува и не сообразувајќи се со самата одлука. Што ќе правите сега вие? Дали ќе се пререгистрирате како што советува комитетот? Ние никош не си има откажено од регистрацијата и ќе продолжиме да се бориме. Не на начин на кој што ме сугерира комитетот, кој што е малку циничен, бидејќи последните 3 години правихме 3 обиди за регистрација и 3 беа одбиени. Ние имаме друг пат по кој што сме тргнати. Тој друг пат е именно новите пресуди што ги чекаме од судот во Страсбург следната година за одбивањето на нашите последни обиди за регистрација. Сега имаме една нова ситуација пред тие пресуди, која што е коренито различно предходната, бидејќи предходниот пат имавме одлука од Уставниот суд на Бугарија, суд на кој што обичен граѓанин во Бугарија не може да му се обрати. А сега имаме пресуди од Врховниот суд на Бугарија и согласно бугарските закони, ако има пресуда на судот во Страсбург, делото може да се обнови во Бугарија и повторно се гледа.